За година и пол Зрновци ќе добие дом за стари лица со капацитет од 70 легла. Најави денеска градоначалникот Борче Коцев. Инвеститор е приватен стопанственик. Очекувам дека приватниот инвеститор веќе во септември месец ќе започне со изградба и ќе имаме камен темелник, а изградбата некаде би требало да заврши за година време, имајќи во предвид дека во регионот овие објекти се многу мал на бројка, мислам дека ќе успееме да ги подобриме животните услови на оваа категорија наши повозрасни сограѓани. Во меѓувреме, со 5 милиони денари ќе се реконструира основното училиште Синиша Стоилов во Зрновци. Со изградбата на оваа доградба се обезбедуваат комплетно три нови училници од околу 150 квадрати и како и внатрешно уредување на истите. Моментално две одделение од основното училиште наставата ја следат во таканаречен помошен објект. Со оваа реализација сите одделенија, сите ученици ќе бидат сместени во зградата на основното училиште. Поголем дел од средствата ги обезбеди Источно-планскиот регион преку програмата Намалување на диспаритет помеѓу општините од Министерството за локална самоуправа. И експедитивно во понеделник ќе ја започнеме постапката со цел што побрзо да го завршиме овој проект и доградбата и реконструкцијата на основното училиште Синиша Стоилов. Сакам да изразам голема благодарност до Министерството и до министерот Перински, бидејќи експедитивно беше доделен овој договор. Планирано е реконструкцијата на училиштето да заврши до почетокот на идната учебна година.